Ги оставивме мускулите на село. Ги оставивме легендите, ливадите, лошините, зареците, клетвите, благословиите. Дотековме како пролетен порој од ненадеж, за да му станеме квасец на градот, за да му станеме озон на градот, за да му станеме фермент на градот, за да го омакедончиме Скопје. Ој, Македонио, малодушна и кибарна, кај ти е без нас алот? Дотековме во град по весници, по струја, по телевизори, по стадиони, по кина, по бањи домашни, по чисти клозети, по тротоари. Дојдовме за да дринчиме секој први пред благајните. Дотековме, дотрчавме, доклинкавме. Ој, Македонио, кај ти е без нас алот? Ој, Македонио, градска и социјалистичка, на те мати го селото обескозено, обезлуѓено, како по чума поморија. Ој, Македонио, со пет епископи и 1000 икони испокрадени. Ој, Македонио, со сојузни министри и судбина на периферија. Ој, Македонио, со јоги душеци, со терени за скијање, со пленуми, со црква автокефална, со тела самоуправни, со штедни книшки, со приватни земјоделци, со коли половни, со сметки девизни, со дефицитарно осигурување, со први домати во Републиката, со 14 академци, со безброј политичари, со ефтин зеленчук, со таа налва, со голем број дипломи, со ниски плати, со две затворени граници, со трета хипокритска и четврта замислена. Ој, Македонио, на конкурси и конгреси, на два Илиндена и филмови нетитлувани на македонски. Ој, Македонио, пленумска и синдикална, од лани уште синодална, автокефална. Колку ќе биде платен тутунот годинава? Колку кредит ќе ветат банките? Колку ли уште приватни крчми ќе отвориме? Колку девизи надвор ќе депонираме? Ој, Македонио, со голем број неписмени, со Академија на науките и уметностите, со беспрекорна грижа за народностите, со мал тираж на весници, со многу пензии. Колку навистина ќе биде платен тутунот? Ој, Македонио, кај ти се селата мијачки? Кај се помаците, кај се ветросаа? Кај се егејците, кај се витосаа? Ој, Македонио, распослана од Узбекистан до Анадолија, Канада и Австралија, од Балтик до Карпатите, до немај каде, до глувчина дупка, до канцелариите на бирократите. Ој, Македонио, не пати за патакос, многу што уште ќе доживееме. Ој, Македонио, пушти го родот, нека се растура, не баре семето хамаво, не баре проколнатици, живите треба да живеат, мртвите ќе починуваат, а безработните ќе трагаат по работа. Ој, Македонио, науми почит кон мртвите. Збери ги коските на своите закубеници, коските Мисирковите, коските Цепенковите, коските Ѓорче Петровите, прибери ги во Скопје, покрај Гоцевите, покрај најсветите, и крени крај нив паметник на неродениот Македонец. Ој, Македонио, колку ли уште ни треба за да те домакедончиме?